Во неколку наврати вие јасно кажавте дека очекувате победа на, на наредните избори, ви верувам. Но, еве, доколку по случајно се случи да изгубите на тие избори. Воопшто не ми паѓа на памет помислата дека би изгубиле. Ние мислиме на победата, мислиме на вредностите. Верувам комплетно за тоа, верувајте, ниту една келија од паметот не размислува што би било ако изгуби. Нема да изгубиме, како ќе изгубиме? Ќе победиме секако за тоа. На крајот, ако вака хумор ставаме во прашањата и во одговорите, нели народот одлучува. Народот ќе ја донесе конечната одлука. Народот ми даде мандат. Јас управував со нашата влада, на нашата земја. Врвот во извршната власт, така да го кажем. И кога ми беше дадено тоа право, носев одлуки. И донесов одлуки. Денеска сме членка на НАТО, еве чекаме Европска унија. Расте економијата, растат параметрите од сите аспекти. Сега е наред народот. Сега народот одлучува. Да се радуваме, убавината на демократијата е да. Народот одлучува, еј. И штом ќе одлучи народот, така и ќе биде. Многу е важно, навистина, да имаме фер и демократски избори, слободно, како што е слобода на секаде, слободно да изразат својата волја, тоа што носат во душата, тоа што мислят дека е најдобро за нивните деца, за нив и нивните семејства, за нашата нивна земја. Тоа каде се одлучат, тоа е најисправно. Јас сум верник и кажувам дека луѓето одлучуваат, но одлучуваат со Божја промисла. Заради тоа што на крајот, тоа што е скроено во душата и во градите на луѓето, и така е одлуката. На крајот, ние треба да направиме се, да се представиме максимум и како кандидати, и како политички програми или изборни програми и визии кои што ги имаме, така да народот ќе донесе одлуката.